обезбедуваме услови за развој на квалитетен спорт во Општина Кочани. Спортот во Кочани има традиција, остварени вредности, изградени објекти, традиционални спортски манифестации, стручни кадри и секако граѓани кои го сакаат и го почитуваат спортот. Затоа мора да сме насочени кон се помасовна афирмација и реализација на проекти од овој домен. Продолжуваме и понатаму со организирање, потикнување и помагање на спортски манифестации и приредби кои се од значење на Општина Кочани, а со подршка на локалната и централната власт можеме да постигнеме многу повеќе. Градиме нова мултинаменска спортска сала во Кочани, која ќе биде од големо значење за напредок на професионално ниво. Така најавуваме враќање на славните спортски денови во Кочани. Со новата програма за спорт, тимот на СДСМ вклучи истакнати спортисти кои имаат искуство и изворно ги познаваат сите предизвици со кои се соочуваат.